Здраво, јас сум Давид Симоновски, доаѓам од Држаничино, тренирам кикбокс веќе две години во Хук Академија и сум презадоволен од својот прогрес. Со мојот најдобар другар од секогаш сакавме да тренираме некој борбен спорт. Ни кажаа дека тука во Илинден има кикбокс и дојдовме тука, се запишавме, дефинитивно една од подобрите одлуки во мојот живот. Омилен дел од тренингот ми е дефинитивно спарингот, не заради тоа што се тепаме, не сме ние насилници тука, туку заради тоа што тоа е симулација на тоа што би не чекало понатаму во нашите професионални борби. Се зависи од тоа колку ти се трудиш и вложуваш во себе, но би рекол отприлика околу една и пол до две години до некоја си подобра форма, да речеме. Секој што сака да се занимава со било кој спорт професионално, не само со кикбоксот, мора да жртвува многу работи. Како што се, на пример, не знам, искачање, средби со најблиските, дискотеки и такви некои работи. Па не, не би рекол, ние нашите проблеми, сета негативна енергија оставаме тука во сала. Мислам, нормално, надвор некој да не закача, провоцира, нема да седиме мирни. Ќе возвратиме, да речеме. Нормално да има повреди, сепак е ова боречки спорт, не е спорт со топка, но не се премногу чести. Им советувам на сите што сакаат да се тепаат, немој, брате, дојди во сала во Илинден, понеделник, среда и петок од 7:45 до 2 партнера, прави го тоа на место каде што е дозволено. Зајде сонцето, не можеш да држиш тоа, ајде.